Тефтеров нема против. А и јас сум намерен да ви раскажам две приказни, врзани во шарено великденско крпче, во кои што и јас сум ем свидетел, ем учесник. Оти се што се кажува во тајна, не се заклучува. Ке шушне збор, од ваму, од таму, па ке се слее во зборувачко поточе. Море какво поточе? Во море. Вака, онака. Точно, неточно. А беше ден Веља Сабота. Или, ако сакате, Велика Сабота. Празник, пред празник во Кучково. Во малечко село. А има и една касапница. Па кој има и милува, та може ката ден да си купува свежо мевце. Рано е за првите муштерии, па касапинот Марко си измислил за анимација. Ајде да видиме. Е, лалда ми е, како се досети. Има да и запржаме на чорбичка и на знајни и на незнајни. Малко овде поголем комиот. Морам да го скратам. Личи на гускино. Никој нема да сака со мене да се крши. Добар ден. О, Петруш, добар ден. Си го сгрешил дуќанот, брат. Овде идат муштери со подлабок џеп. Така е, Марко. Син на гладен не верува, сгоре му се подбива. Иштав ми е да купа малку јагнешки и џигер, да ми направи жената дроп сарма за Великден. Може не сме Божи миленици, ама па не сме ни сираци. Еве, колку бараш за две оки џигер? Джигерчево ти е ми скојна, младо јагне цицалче. Еве, колку за тебе 100 денари. Немам толку. Еве, 20 ти дадам, а другото на вересија. Не ме враќај дома, ме чекаат моите за Великден. Добар ден. Марко, ајде не губи време со ситна горанија. Ајде, ми го спреми ли јагнето? Го спреми, го спреми. Ајде, за Петрушке платам, чув дека нема доволно пари, па јас ке му додадам. Кажи. Ајде, не му джигерот, мене јагнето. Ти благодарам, газда Гизане, ќе заштедам, ќе ти вратам. Ајде, де, доволно ќе биде да ми го однесеш јагнето до дома. Е, малце ќе се испотиш до Горносело, ама ќе се садиш со подарен джигер. Господа ви даде здравје и среќа што ми направивте алажбевиш. Ајде, Петруш, дај го бирот. Еве ти и джигер носи дома да лапате. А, среќни празници! Ако се сретнеме да новиве. Ајде, пријатно! И мајтап и добивка! Малку ќе го зашилам на врвот, како да го снела кокошката Белка. Потоа ќе го вапцам во црвената воја и јај посокаци на кршење. Грубо е бе мајката. Ке треба да го зашмиргнам со шмиргу. Е, убаво, убаво. Многу умно ги сте де. Оди ти да се мачиш која има селска сиромаштија, со лопата да ја црпиш. А кој ти е ова денешно оконче? Петруш. А, Петруш на Велковци. Ајде, Петруше, носи го таму јагнето на чардак. Ајде, оди, стави го на масата. И слушај, да. Оној касап од Марко е жива измама. Коле овци, а ги продава место јагнина и бати велат. Затоа преку ног ги става во сол. Ајде оди ти, стави го на масата. И по настрана! Мојот Мурджо не јаде бајати чигери! Голем ви е Мурджо, да не ме касне. Ногата ќе ми зазреваме, нови панталони кој ќе ми купи? Греота, го частев джигер. Ама да ти кажам право, сега сум пишман. Оди бре, Гиздане. Многу му се 2 кила. Затоа ти, Кришум, донеси еден нож и една чинија. Добро е вака. Ај со здраве да си гадете и с Богом. Рано е за с Богом. Така лесно, джигер, не се печали.
треба милостина да си одработиш. Ајде оди нацепи неколку цепаници дрва. Мој киздон да се мачи, а не, не личи на чорбаджиски раце, плускав си, ајде оди. Е, ако де, нема рацета да ми се изедат, ако сакате и угонь ќе ви запалам. На кратко сум, женче, на кратко сум. Доста ставаш јајца, бе? Доста се толку. Јас овој мој марифет, сите јајца ќе ги соберам од цело и ќе ти ги донесам. Кај е торбата? Маеш се с глупости, а мене кој ме слуша? Торбу, замисли го сам. Те ти го наму избу. И пази на ора, надвиснаја ги оние гранки, а ти си пораснаја како топола. На време се наведни, ке носиш рог. Добро, ветрене, добро. Пријателче, додека сме тука, не заборавај дека јас ти купив џигер. Е, борчта си ми ти мене. Е, хе, хе, и слушај, земи оваа канто су ѓубре и фрлија во ѓубриште. Ено го декаде, нема ни 100 метра. Ајде. Е, ајде, ама гледе последно биде газда, ме чекаат дома. Бризе, џигер, момо, ким се стои, фи. Побрати ме. Добро испазари. Туку, сакаш да се кршиме со вапсани јајца, ама на зима је. Да видиме кој е појак. Ајде. Лежи. Ха-ха-ха-ха, јас сум појак, моје си је. Ајде, пријатно. Добро дело, бара, вратка и платка. Гиздан моите наране со џигер. А зар ке дозволиш да одам на чешма да, да кршам нозе и наломи? Ајде, Петруша, ај од мене ме. Ајде, појди, на чешма налеми свежа водичка, ајде. Де, де, зар ке ти избега џигерот, ние ке го чуваме, ајде. А, рани го, рани го, после лепке јаде, ке се настрови па ете ти после белја. Ајде, менче, еве, јагнешка глава за чорбичка. Платено е, платено, платено. Туку сакаш да се кршиме ние со вапцани јајца да си обидеме среќата? Може, ајде. Ајде. Лежи, лежи. Јас сум појак, моје. Ајде сега со здравје и кажи и на другите селани да дојдат и со нив да си обидеме великденската среќа. Пријатно. Под или платја, или враќа. Особено на овој ден, со големо око ни се пули од небо.
Добар ден, комшике. Сакаш ли да си кршиме со јајца? Може. Ајде, лежи. Појак сум, моје си е. Пријатно, среќен празник. Абе, ова веков е за лукавите. Ова наивниве, нека пазат слава. Морџо! Морџо! Чебо, бре, Морџо! Чебо, која ти велам! Назад! Леле, камен те отепал да те отепа! Гиздане! Гиздане! Помаде, Гиздане! Ах, Морџо, ах! Чибу, бе! Чибу! А, кој те одврза? Ах, Морџо! Натке, натке, да го спасуваме јагнето, натке! Чибу, бре! Назад, бре, Морџо! Назад, која ти велам! Леле, Гиздане! Чибу, бре! Ах, ли ти Инстаграм, јас тебе еден патрон од пушката! Натке, натке! Ова што од кучечки заби не е за човечка употреба! Ах, Гиздане, ах! Ти си крив! Нати, куцо туѓо, джигерче! Ете, ете! Сега што ке правиме, трчај кај касапино, во второ јагне! Трчај! Ајде! А-а-а! Трено, трено, гледај! Божи лак ти кјари! 3 дена има да се гоштевам со салатичка. Кромиче, марула, оцече. Помиришли ги свите, едно по едно, а торбу да си го вратиш назад у избу. Казали ти да пазиш на ора? Леле, ама клетва ме фати, ама кога толку бргу бре мајката? Тренде пиле? Ај да не јадеме од тие јајците. И на стоката да не им даваме. Зијан ќе се сториме, тренде. Христос још не е воскреснаја, ама стави ти го сапку. Дрвено јајце за дрвена глава. Чек, дај да ти ги замену облоги. Исусе! Кулик белек, плјунуто јајце! Тренде пиле, ќе ми помине, нели? Надај се. Тренде, јас реши, види. На сите што сум им напишав све на списокот. На сите што сум им ги скршил јајцата, ќе им дадам по една кокошка. Марко, ај не се замлатуј много. Не сум дома, бре! Уште гости ми фала да ме видат вака, али па. Марко, брате! Марко, брате, помагај ако си од мајка роден. Ми треба ново јагне. Не, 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 2 нови јагнина. Натка ми искара, пуздер ме направи. Овчо, говецко, биволешко, само месо дае. Нема, брат, нема. Се се продаде, останаа само празни ченгели. Повели газ да ги издане. Аи! Што е бре? Што си зинал? А, стршлен ме касна. Мене ова ми личи на удрено па помодрено. Аи! А бе ова цело јајце? Аи! Како јагне изедено од куче? И за тебе се разбра Гиздане! Овој велик ден ќе ви биде без маса. Да. Ќе си јадете јајце и лепче. Гиздане? А? Се кршивме ли јас и ти со јајца? Не. Сигурен си ги за не? А, ти таа приказна на друг приказнар. И за она твоено се расчу по цело село. Хм, дрвено јајце. Ха, аха, аха! Христос воскресна. На вистина воскресна. Христос воскресна. Воистина воскресна. На вистина воскресна. Ете, мили мои, видовте и самите. Се сплетка овие две приказни во слеп јазум. И оди сега од плеткај ги. Затоа, арно чини, арно да си најдеш. Злото дупчи, ама и некој може да му направи дупка. Велик ден, велик Господ. Затоа, лудите синови, нека побрзаат да побарат прошка од Бога,
оти сметката може да им биде ем дебела, ем солена. Лек, лековито. Век, вековито. Делникот, енафора. А празникот, вино за причесна. Христос воскресна!